Со дипломатски церемонијал и во присуство на јавни личности од Македонија и регионот, синоќа на Широк сокак во Битола беа промовирани новите простории на почесниот конзулат на Руската Федерација во Република Македонија. На свеченоста во Битола, амбасадорот на Руската Федерација истакна дека почесните конзулати имаа важна улога во развојот на трговските, економските, културните и другите врски меѓу двете држави. Ова е добар знак кој сведочи дека руско-македонските односи се унапредуваат и добиваат нова големина и динамика. За Русите Битола е особено место, чија историја тесно е поврзана со Русија. За нас Битола е заслониште, кое во тешките години на бурите на револуцијата прими стотици наши сонародници, офицери, доктори, инженери, професори, монаси и уметници. Како благодарност за гостоприимливоста, истите во Битола оставиле делче од својата душа. Моќен културен слој, чие влијание и ден денес се забележува во ликот на вашиот прекрасен град. Чувствуется в облике вашего прекрасного города. Во конзулатот има музејско-изложбен простор на руски сувенири, како и инфодеск за сите потреби на руските граѓани во Македонија, но и за потребите на македонските граѓани кои сакаат да патуваат во Русија, истакна директорот на конзуларното претставништво на Руската Федерација. Конзулатот ќе биде во функција на сите граѓани кои ќе имаат потреба од конзулатот, без разлика на верска и национална определба, така што, освен за руските државјани кои што имаат потреба да си ги задоволат одредени своји потреби кои ги имаат во Република Македонија од самата амбасада, исто така и сите оние македонски државјани кои што имаат потреба за било какво патување и посета на Руската Федерација, нашиот конзулат е отворен 6 дена во неделата, од понеделник до сабота, од понеделник до петок со работно време од 12 часа, од 8 сабајле до 20 часот и во сабота од 10 часот до 16 часот. Ќе функционираме врз основа на годишна оперативна програма, каде што ќе одбележуваме 14 македонско-културни настани и исто така осум руски настани. Почесниот конзулат на Руската Федерација во Македонија, Сергеј Самсоненко, од денеска 1 септември има надлежност на конзулски округ кој ги вклучува териториите на општина Битола, Прилеп, Крушево, Могила, Кривогаштани и Новаци. Тој истакна дека како народ сме многу блиски, што создава можност за понатамошно напредување и мир и стабилност во регионот. Рускиот народ и македонскиот народ многу сме блиски. Блиски сме по верска основа, блиски сме по генетска основа. Така беше, така е и така ќе биде секогаш. Новите простории на почесниот конзулат на Руската Федерација во Битола ги освети поглаварот на Македонската православна црква, господин Стефан, а по повод свеченото отворање на новиот објект на почесниот руски конзулат на плоштадот Манголија, целовечерен концерт приредија македонски музички звезди.